Во завршна фаза е изработката на стратешкиот документ за климатски промени во општина Делчево, кој што го имплементира Регионалниот центар за застапување со поддршка на Милиу Контакт Македонија и УСАИД. Работните групи го спроведоа 11-тиот чекор на кој дискутираа за утврдување на приоритетите и загаденоста од емисијата на стакленички гасови во неколку ставки: сообраќај, индустрија и домаќинство. Целта на овој стратешки документ е решавање на проблемите од климатските промени и превенирање од истите. Од овој документ понатаму ќе произлезат и два проекти кои што треба да се имплементираат во наредните неколку месеци. Значи, изработката на стратешкиот документ е во завршна фаза, а во моментот работните групи добија за задача да ги подготват апликациите, односно форматите на итни акции, кои што општина Делчево со финансиска поддршка од Милио Контакт Македонија и УСАИД, значи, ќе има можност да имплементира два проекта, мала акција до 20.000 долари и поголема акција до 120.000 долари. И двете од акциите ќе се однесуваат на проблеми поврзани со климатските промени, односно наводнување и одводнување. Има до сега дадено околу 50 приоритетни прашања, има изградено критериуми заедно со донаторот, со Милио Контакт и со УСАИД, и врз основа на сите овие критериуми, значи, општината заедно со работните групи и со Здружението Регионален центар за застапување Делчево како имплементатор, ќе ги подготви апликациите и ќе ги аплицира до донаторот и се надеваме некаде за период околу 40 дена дека ќе имаме можност првата акција и да почнеме да ја имплементираме, а втората акција ќе се имплементира до крајот на месец мај, односно имплементацијата на терен до крајот на септември оваа година. Според динамиката на изработка, имплементаторот Регионалниот центар за застапување од Делчево истакна дека стратешкиот документ ќе биде подготвен до крајот на месец март и даден на одобрение пред Советот на општина Делчево.